Секој 1 септември е неизвесност за децата со попреченост и нивните родители. Еден таков пример е малиот Доминик, кој годинава тргна во второ одделение, но без неговата образовна асистентка. Поради ова, неговата мајка два месеци одела со него на училиште, а потоа и на работа. Иако асистентката била конечно вратена, стравот останал. Асистентите кои им помагаат на овие деца се вработуваат само за една учебна година. Иако ова е многу одговорна работа, многумина ја гледаат како привремена. Ова сериозно го доведува во прашање квалитетот на инклузивното образование, стои во извештаите на Народниот правобранител. Во 2023 година, дури 61 ученик со попреченост не добил соодветна поддршка. Решение сѐ уште нема. Институциите ветуваат подобрување, меѓутоа досегашното искуство покажало дека секој септември е истиот проблем.